Здраво, ова е бонус издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е продолжението на серијалот посветен на филмските великани. Ова издание ќе биде наменето за најквалитетните филмови на Тод Хејнс. Склон сум да изгледам долготраен филмски маратон од еден великан на филмската уметност во месецот, така што јануари во 2021 година со задоволство го започнав маратонот посветен на филмскиот гигант Тод Хејнс, од кого изгледав 10 филмови, од кои приредив селекција на највпечатливите остварувања, кои при овој преглед на неговата филмска естетика оставија најдлабок впечаток врз мене. Без разлика на тоа што голем дел од неговите филмови ги имав погледнато во различен период на мојот живот, овој филмски маратони ми овозможуваат да се запознавам подобро со поетиката на различните автори, да ги согледам нивните заемни нишки кои се провлекуваат во творбите и најважно од се да ја евидентирам еволуцијата или деволуцијата на нивниот стилски израз. Секако, јас ги гледам низ призмата на тековното гледачко искуство, што значи дека овој избор не е зацементиран, туку верувам дека во идни на листата не би останала непроменета, бидејќи филмот содржи вонвременски квалитети, нема рок на траење, така што секоја вивисекција под слоевитите дела нуди нова согледба, односно сознание на кое дотогаш не сум му обрнал поголемо внимание, што значи дека секогаш учам нешто ново и за себе си преку филмската уметност. Тод Хејнс е синоним за New Queer Cinema филмското движење, кој воспоставува постамент со кој дава нова, своевидна уникатна естетизација на LGBT филмовите, внесувајќи артхаус сензибилитет во нивната реализација. Тој исто така има голема љубов кон мистификацијата на музичките легенди од рок-н-рол провениенцијата, па затоа и создава филмски творби за нивните животи, меѓутоа тие се во фрагментирана форма, која соодветствува на недофатливоста на нивните комплексни персони. Секако, не смее да биде заборавена и инстанцата на Хејнс да го впери прстот во идиличното предградие и под фасадата на недостижното совршенство да го обелодени незадоволството, самотијата и разочарувањето со кое мораат да живеат ликовите, најчесто нереализираните домаќинки, кои се согласни на наложувањето на одвивањето на течението на нивните животи, кои им ги наметнала заедницата, односно дисфункционалното општество, истите тие кои верувам дека имаат неповолни гледишта за геј врските, докажувајќи дека самотијата и неисполнетоста се универзални неквалитети, без разлика на сексуалната определба. Може да се повлече еден заклучок дека себе нереализирањето е едно од најзначајните начела кое се присутно во неговите филмови, без разлика на тоа од кој формалистички аспект и да се законча творбата. Својата филмска кариера ја започнува со смели и радикални дела, а подоцна го бруси својот пристап, надоградувајќи ги оригиналните идеи на визуелно рамниште. Ви издвои филмови кои се репрезентативни и за неговите филмски почетоци и за подоцнежните остварувања, со кои се надевам дека ќе биде опфатена шареноликоста на неговите тематски одредници. Започнувам. На петто место се наоѓа Far From Heaven од 2002 година, филм ситуиран во Конетикет во 50-тите години на минатиот век, кај што зад перфектните бели огради во дворовите на американските предградија се кријат конфликти кои секој миг може да ескалираат. Таков е случајот со Кети Уитакер, глумена од одличната Џулијан Мур, која согледува дека нејзиниот сопруг ја изневерува со маж, кршејќи илузијата за нивниот совршен брак во очите на заедницата, која е составена од озборувачки, кои со нетрпение чекаат да ја видат на кафе со градинарот, кој е афроамериканец, за да ги проектираат нивните предрасуди, несигурности и стереотипи врз нивната потреба од блискост во тие ранливи мигови. Ова е еден од филмовите кои на неговото повторно гледање го почитувам многу повеќе отколку на прва, затоа што денес многу појасно ги согледувам проблемите на расната и половата дискриминација, која околината знае да ги наметне, а Хејнс умее да ги издвои во неговиот филм на маестрален начин. Секој од ликовите се соочува со сопственото животно незадоволство во улогата во телото, која околината очекува да ја игра, што ги прави несреќни, а потрагата по среќата не наоѓа на одобрение од страна на средината.
Во ова дело кинематограферот Едвард Лахман снима филм реминесцентен на вибрантните пастелни техниколор остварувања од периодот кој се оживува, но оваа прекрасна површинска амбалажа крие нереализирани ликови кои не се чувствуваат задоволно во собствената кожа. Не само што поставува горливи прашања, кои ги попрекуваат ликовите да се себе реализираат, проблематиката од овие комплекси денес се уште се пренесува од генерација на генерација и во минорна форма, макар и подсвесно, се присутни и рефлектирани низ завидливите погледи во дворот на соседот, во интелектуално уназадените местности, кај што се обезвреднува животот на поразличниот, на другиот. Признавам дека ми беше потребно време за да согледам колку е големо значењето на ова дело, со кое индиректно се пресликува тежината да се живее со тајната за припадноста, без да дознае лицемерната околина. Соодветна метафора за прогонетоста на хомосексуалноста, доловена во неисполнителниот живот во предградијата, односно нуклеусот на заедницата. На четврто место се наоѓа I'm Not There од 2007 година, филм кој е инспириран од лажни настани, како што Хейнс умее да посочи, односно реминесцентно нурнување во културолошкиот феномен кој се нарекува Боб Дилан, поставувајќи го со помош на 6 итерации на неговиот фрагментиран карактер, вињети низ кои можеме да украдеме краток поглед во слоевитата персона, која се постигнува со помош на симулакрум на интервјуа, брак, неверства, самотија и несватеност од јавноста. Го запознаваме Дилан во секоја од неговите представленија како лик кој се наоѓа на крстопат во животот пред натежнувачка дилема, како беседникот Рембо, одметникот Били the Kid во долината соочен со бескрајниот пат, води Гатри и неговото бегство од сиропиталиште за да стане кантавтор, го запознаваме како Роби кој изневерува својата сопруга, кога ќе се заљуби во Керол, трубадур кој наоѓа религија, како и фолк музичар кој одлучува да свири на електрична гитара, што ќе најде на негодување на неговите фанови и репортерите, со кои брилијантно се справува Кейт Бланшет, која според мене беше најблиска инкарнација на музичарот. Во интервјуто кое го направи со кинематограферот Ед Лахман ми соопшти дека тот најпрвен составува книга со фотографии која им ја дава на сите раководители на одделенијата, илустрирајќи ги неговите идеи заедно со политиката, историјата, демографијата, уметноста, модата и филмскиот јазик на временските периоди на филмовите. Тој ми истакна дека не секогаш што тоа се согласуваат, но обично наоѓаат подобро решение отколку тоа што некој од нив смислил сам, затоа што можат да се зададат предизвици еден на друг на отворен и неконфронтативен начин. Во овој филм тие имаат направено колаж на најразлична колор палета на сегментите, некои се анахроматски, некои се речиси монохроматски со истакната жолта боја, други пак пригушени за да се долови ретро изглед на овој атипичен трибют за една комплексна личност. Се разбира дека континуирана е љубовта на Хейнс кон музичкото дело на великанот, но успева да ја одржи во целост недофатливата легенда за него, иако дзиркаме во сцени од животот, извадени од контекст, за да создадат нова постмодерна конотација на тоа што представувал Дилан на емоционално ниво за неговите слушатели. Патем пастиш на 8,5 во филм на Хейнс е секогаш добре дојден. На трето место се наоѓа Керол од 2015 година, филм во кој се развива една интимна љубовна врска помеѓу повлечената работничка во одделот за облека Тереса, глумена од Руни Мара, која има аспирации да стане еминентна фотографка, која се запознава со Керол, глумена од Кейт Бланшет, фатално привлечна жена која е заробена во врска без љубов, од која си дозволува привремен ескапизам, обезљубувајќи го саканиот со млади девојки кои ќе го уловат незиното око. Незината пријателка Еби, глумена од Сара Полсон, е тука да ги собере останките од тие нецелосно реализирани љубовни врски. Во љубовните филмови Хейнс потенцира дека се освојува субјектот, а во војна објектот. Така што во оваа прекрасно снимена мелодрама од страна на одличниот кинематографер Едвард Лахман настанува круцијална промена во ликовите, која е иницирана од нивното вкрстување на животните патишта, кај што се ротира перспективата на тој што гледа и тој што е погледнат, пред да бидат разминати една од друга.
Лахман знае да го исконтролира пригушеното светло во интериерите во кои тлее оваа пламната љубовна врска под забраната за незиното јавното отворување, затоа што станува збор за периодичен филм од 50-тите години на минатиот век, а пуританското општество не ги дозволува, ниту пак охрабрува истополовите врски. Филмот Керол со сета своја нежност поседува визуелни квалитативи на квир филмот кој се пандан на Brief Encounter на Дейвид Лин на тематско рамниште и на Vertigo и Хичкок или пак Lovers and Lollipops на Оркин и Енгел на визуелно. Филм за воздишки и допири кои ќе се преточат во спомени кои ќе ги нагризе заборавот кога овие два бродови ќе се разминат во квечерината. Дефинитивно, Керол е филмот кој ја има најубавата фотографија од неговите остварувања. На второ место се наоѓа Velvet Goldmine од 1998 година, филм во кој ангажиран е новинарот Артур, глумен од Кристијан Бейл, да напише текст за музичкиот идол од неговото детство, глам рокерот Брайан Слейд, глумен од Джонатан Рис Мајерс, кој се чувствува дека е истрошен и не се наоѓа во хипи движењето, запознавајќи се со рокерот Курт Уайлд, глумен од Иен Макгрегор, кој дивее на самата бина, започнувајќи го неговото дружење и промоција на глам рок во светската музичка сцена, пред Слейд да ги оттурне неговите обожуватели со неговиот неизмерен автодеструктивен хедонизам. Артур го пишува текстот 10 години по падот на светската рок звезда, земајќи интервјуа од најблиските со кои се деконструира неговата митологизирана персона, но Еди Изард допрел до сосема поразлични индикации и аспекти од кои тие на девојка му, глумена од Тони Колето од Hereditary. Со самиот флешбек низ славните години на Слейд се навраќа и самиот новинар на мигот кога забрането богатство биле плочите на Слейд кои ги слушал во неговата сова. Ова е неофицијален биографски филм за Девид Боуи и Иги Поп, исполнет со одличната музика, а кинематограферката на Happiness, Tape, Stag, Crumb, The Wrestler, Creed, Hillbilly Elegy, како и филмовите на Haynes, Poison и Dottie Gets Spanked, Мерис Алберти, која умее светлото од бината да го впери кон рок иконата, но изјавите со блиските личности ги кадрира во задимени, затемнети простории, кои со себе ги кријат премолчените тајни. Филмот го открив на филмските маратони на домашните телевизии во времето кога емитува филмови, па кога повторно го гледа со временската дистанца, се уште сметам дека нема загубено од своите квалитети, напротив, денес многу подобро сум запознаен со музиката на андрогиниот Боуи и агресивниот Иги Поп, кој и на концертот на кој го гледа во живо ја има жестината со која е доловена од Макгрегор на филмот. Хейнс и покрај фрагментираниот мурал, комплетиран печворк од изјави на музичарот, дозволува неговата легенда да задржи агенси на енигматичност, неизвестност и недокажаност, сведочајќи ја невозможноста за целосно доловување на музичката легенда, налик потфатот на Боб Дилан. Меѓутоа, овој филм, како и останатите на оваа листа, содржи една тенденција која ја констатирам непосредно по гледањето на секој од филмовите кои се наоѓаат на оваа листа. Не сакам да завршат, затоа што можам да останам со часови во филмските светови кои ги гради Хейнс. На почесно место се наоѓаат Poison, Superstar, The Karen Carpenter Story, Dark Waters, Dottie Gets Spanked, Wonderstruck. На прво место на листата се наоѓа Safe од 1995 година. Според мене е најквалитетниот филм на Тод Хейнс, кој самиот неретко знае да го опише како хорор филм на душата и не е далеку од оваа квалификација. Во филмот неговата муза Джулиан Мур убедително ја глуми повлечената, вообичаена и неисклучителна калифорнијска домаќинка Керол Уајт, која што живее идиличен живот во предградието, во убава куќа со богат сопруг, со послуга и пријатели, но постепено забележуваме дека таа делува реклусивно, заробена зад невидливите решетки на фасадата. Имено таа нема силен карактер и при инертните интеракции со околината таа има одсутен поглед, обезволено месечарејќи најавен из животот. Штом започне да ги добива главоболките и течението на крвта од носот, забележуваме психосоматско манифестирање на алергија на околината, што ќе ја принуди дополнително да се изолира во еден New Age култистички резерват за самопомош, иако докторите не можеа да детерминираат за која болест станува збор.
Хейнс со овој филм ја первертира идиличната призма од филмовите на Даглас Сирк, како што Дейвид Линч ги покажа грозотиите на Американа во Blue Velvet, така Хейнс ги истакнува осаменоста и очајот низ продукти кои произлегуваат од живеењето во перфектниот свет, во кој што секој си живее во својата херметички затворена кула од слонова коска. Зад джермофобијата се крие една силна фройдовска алегорија за потиснатиот нарав. Керол е кршлива и ранлива личност која се наоѓа во средиштето на светот кој Хейнс го кадрираше со помош на рускиот кинематографер на Нарк и Never Been Kissed, Алекс Непомнијаши, со кој отуѓеноста на ликот се прикажува со незината статичност во безличните ентериери, обиколена од негативниот простор, за да се истакне самотијата која ја гуши во широк план во собите. Се сеќавате на стерилниот ентериер во Вселенската станица во 2001 Space Odyssey од 1968 година на Стенли Кјубрик? Замислете ја неподвижната Керол како стои до подеднакво имперсонален и алиенирачки мебел во ентериер на модерен стан, со измерена трева во секој двор, идентични тротоари, како да не стапнал човек во оваа контролирана средина и да не оставил трага со својот допир на населбата. Замислете дека Керол е само уште еден објект на сетот од продукцијскиот дизајн, толку е рамнодушна што непречено може да се стопи и неприметно преточи во самиот мизансцен. Од друга страна пак може да се гледа на Керол како на заробено животно во незината зандана со невидливи решетки во предградието. Секако дека надоаѓањето на мистериозната болест е аналогно со појавувањето на СИДА во 90-тите, но во овој екстремно тивок филм се алудира на прикажување на непоимливото задоволство кое ја гризе човечката душа однатре, за кога ќе ги манифестира последиците во надворешноста, веќе е предосна да се реагира, затоа што околината веќе ги забранила сите емпириски постулати на индивидуалноста, своето јас и својот глас, кои единката толку долго не ги практикувала, што заборавила како звучат и изгледаат, постепено избледувајќи, тивко замрувајќи, прехранувајќи го заборавот. Ова беше бонус изданието на дигиталната архива Видеологија, посветено на изборот на 5 најквалитетни филмови на Тод Хейнс. Доколку ви се допадна, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!